Председатели премиери од земјите од регионот, од Унијата и од Азербејџан, меѓу кои и председателот Пендаровски, присуствуваа на церемонијата на отворање на важниот интерконектор за газ помеѓу Грција и Бугарија во должина од 182 километри. Во темата на денот разговарам во живо во Софија со колегата Маријан Николовски. Маријан, се врти ли регионот и Европа кон нов снабдувач на енергенси и струја и нова енергетска инфраструктура? Очигледно дека на Европската Унија, Европа, тој е моментално најнеопходен правец, со оглед на тоа дека стратегиите се нели да се избегне или да се намали зависноста од рускиот газ, кој по моментов и така веројатно го нема во Европската Унија. Морам да кажам дека Азербејџан е веројатно стратешкиот партнер во кој гледа надеж Европската Унија. Илхан Алиев, кој што беше денеска овде присутен, практично беше најголемата звезда и по начинот на пречек и по начинот на однесување на лидерите од Европската Унија кон него. Практично азербејџанскиот газ е гасот кој што во одреден степен или веројатно десетина проценти би требало да ја намали зависноста од Европската Унија. Тој и овде во Софија вети зголемување на капацитетите на производство, но веројатно потребна е и друга инфраструктура која треба да се гради за да може азербејџанскиот газ да пристигне пред се во земјите од југоисточна Европа, но и централна Европа. Тука е алтернативата која што е од Александрополис, исто така гасот кој што треба веќе од следната година да функционира, така што европската карта на енергенси секако се менува и фокусот и надежта е сепак нешто поинаку алтернатива од она што досега беше руски газ и претежно руска инфраструктура, да речеме, во дел од тие гасоводи. Слушаме Алиев и Мицотакис, кој што практично е еден од лидерите кој што преку чија држава ќе треба да се случува комплетното поврзување на тој тип на газ кој што треба да ја намали зависноста од рускиот газ на Европа. So far, the only source is Shahdanis gas field situated in Azerbaijani sector of the Caspian Sea, but several other new gas fields of Azerbaijan will start production soon and will contribute to increasing the volumes of our supply. Azerbaijan is for many years a reliable oil supplier to international, primarily European markets, and now became reliable gas supplier. And also I'd like to comment on what Madam President said about renewable. This is also part of our strategic partnership memorandum of understanding on energy, which was signed this July between the European Commission and Azerbaijan. So soon, I'm sure Azerbaijan will become a reliable electricity supplier to Europe, and proven reserves of our wind potential only in the Caspian Sea is 157 gigawatts. And now we are already discussing with our European partners how to bring this energy to European continent. We're also happy that my country, Greece, is playing an increasingly active role in becoming a regional energy hub that will serve the needs not just of Greece, but of all countries in the region. Many of you mentioned the very important project taking place in Alexandroupoli, floating storage and regasification unit, which will be ready by the end of 2023, which will allow us to import significantly increased quantities of LNG, not just into Greece, but serve the needs of neighboring countries of Southeastern Europe, and why not of Central Europe, potentially even countries such as Ukraine could be served from such an infrastructure. Ма не слушавме не само газ од Азербејџан, туку и струја ќе се извезува. Се спомна и председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен. Што вели, кое е решението според Европската Унија?
Урсула фон дер Лајен беше прилично позитивна денеска овде во Софија од целиот овој моментум и од целата оваа иницијатива и идеја. Фон дер Лајен вели дека на Европа и е потребна обединувачка стратегија со цел да се постигне идеја, да се постигне стратегија, начин како Европската унија да добие поголем простор на енергетска независност. Затоа таа силно го поздравува тој проект и вели дека само обединети може Европската унија да направи многу поголем ичек. And this is my message. We need to protect the fundamentals of our economy and in particular our single market. This is the strength of the European Union. That's where the wealth of the European Union does come from, the single market. Without a common European solution, we seriously risk fragmentation. So it's paramount that we preserve a level playing field for all in the European Union in the single market, and it's paramount to avoid distortions of the single market. So the task ahead of us is very clear. We will do more to contain the skyrocketing energy prices, which are weakening our economy, and we have to do it as Europeans, together and jointly. This is what we will discuss in a few days in Prague with the European leaders. Фон дер Лајен, Маријан, повикува на единствен европски пазар, на единство на самиот пазар во рамките на Унијата, но како реагираа балканските лидери? Со оглед на тоа дека земјите од Западен Балкан, кои што се голем дел од нив кандидати за членство на Европската унија, се наоѓаат природно на таа траса по која треба на некој начин да се движи гасот, алтернативниот газ. Нивното очекување е дека тие земји не треба да бидат заборавени и да бидат изоставени надвор од оној план или она идеја како што зборува фон дер Лајен за единствена стратегија, за единствен пазар, за единствено. Всушност, Александар Вучич, председателот на Србија, во неговиот препознатлив стил, го даде одговорот и загриженоста што ги имаат земјите од Западен Балкан во денешниот негов говор овде, обраќајќи се директно на фон дер Лајен. Together, we always rally ourselves when we think that it's something important, although people don't understand that. Our people, our citizens, they don't understand that from the very first moment. And I have one big plea for you, which has to be public, Madam President, dear Ursula, which is don't listen 100% to my friend Kyriakos. Don't replicate fully 100% everything from COVID. We are profoundly grateful for your support on COVID crisis. But you know, speaking about money, we cannot absorb this kind of prices, power prices and gas prices. Please put Western Balkan countries on that list together with, and I know that my friend Mitsotakis will always agree on this, put our countries on the same list with EU countries, and we'll be very thankful and most grateful to European Union. To put all of this in a broader perspective, along with stronger regional cooperation, we urgently need greater European solidarity as well. Pan-European solidarity in action can mitigate the effects of accumulated Euroscepticism, the byproduct of the protracted European integration of the region. Our citizens are expecting less rhetoric and more concrete support. In the given circumstances, the best way for alleviating negative consequences on our economies is for the European Union to authorize our accession to its crisis management mechanisms, funds and instruments. If our future is in the united Europe, whole and free, as stated numerous times, it is a moment to reduce interstate competition, looking a bit away from the narrow national interests, and boost solidarity and cooperation as the only way out of this unprecedented global situation we are facing. This is an ideal opportunity to make the slogan, "Together we are stronger," finally to materialize. And of course,
we should look at the geopolitical environment. It has been changing with a rapid pace. And we need to look at our region from a much broader perspective. The war in Ukraine is changing already dramatically the global supply chains. And the only reliable land route from Asia and Africa to Europe is from Turkey through Bulgaria and Greece up to Serbia and Romania. We need to urgently enlarge and modernize our border checkpoints, our roads and railway. It is time to consolidate our efforts regarding corridor number 8, connecting the Black Sea with the Adriatic Sea. Маријан, се одржа и билатерални, трилатерални средби. Македонија бара поевтина струја од Бугарија. Што се случи со таа средба? Да, тоа е идејата која што Македонија е покрена со оглед на тоа дека Бугарија е единствената држава во регионот, можеби пошироко во југоисточна Европа, која сама произведува електрична енергија доволна за себе, но и извезува. Идејата беше Македонија да купи од Бугарија електрична енергија, но по пониска цена нормално од она што е пазарната вредност. Практично оваа тема беше главниот фокус на билатералните средби на председател Пендаровски со Радев. Тука беше и министерот за економија Бектеши и со фон дер Лајен. Бугарија нема проблем да испорача електрична енергија на Македонија, но Радев барал и од Европската унија модалитети, начин како да може, со оглед на тоа дека Бугарија е обврзана да ја продава вишоците на струја, да ги продава на светската берза како членка на Европската унија по регулативите на ЕУ, барал начин и размислување од фон дер Лајен кој модел може да се искористи за да може да се Македонија купи струја по пониска енергетска вредност, по пониска цена, да Бугарија не ги прекрши европските регулативи. Фон дер Лајен дала некоја идеја дека може да се искористат европски фондови кои што можат да практично да ја покријат разликата од онаа цена која што Македонија би ја платила до пазарната цена на набавка на електрична енергија. Од бугарска страна има јасна и политичка и секаква друга волја да се помогне на Република Северна Македонија во оваа тешка ситуација. Меѓутоа тие бараат и од страна на Европската комисија да не го покажат патот, односно механизмот како можеме да не ги рушиме европските директиви, европските прописи и правила, а да одиме во билатерална трансакција, да ја наречам, меѓу земја членка на Европската унија и земја која се уште не е членка на Европската унија. Тоа беше целта на нашата средба заедно со фон дер Лајен. Има неколку механизми. Еден од тие кој е применуван и до сега, особено во време на ковид кризата, да се побараат од тие така наречени компензациони фондови на Европската унија, да се обештети државата која евентуално би морала по светски цени да ги набавува енергентите. Значи Европската унија има тие солидарни фондови преку кои им се помага на земјите кои се уште не се членки, како нешто слично како со вакцините кога беше, знаете, врвот на короната, а вакцинацијата на светско ниво беше току-што започната. Еве и за крај, имаше ли политички теми на средбите за односите Македонија-Бугарија со оглед дека таму веќе утре ќе се одржат уште едни предвремени парламентарни избори? Теми од она кои сме навикнати да слушаме немаше, но и ова е секако некој вид политика, но веројатно нормална политика на односите на две меѓусоседски држави. Тоа и Пендаровски го потенцираше, дека по францускиот предлог и симувањето на ветото реториката е веќе променета. Очекувањата се сепак да завршат утрешните избори овде во Бугарија. Инаку и фон дер Лајен попладнево на својот Твитер профил напише дека го поздравува позитивниот моментум во односите меѓу двете држави и напредокот на Македонија на патот кон Европската унија. Сепак се очекуваат утрешните избори. Според анкетите Бојко Борисов и неговата ГЕРБ се фаворити, меѓутоа дали ќе добијат можност со одредени други коалициони партнери да формираат влада е веќе прашање кое што останува да се анализира веќе од понеделник. Коловски останува во Софија веќе утре со извештај за предвремените парламентарни избори кај источниот